Namaz im ubea 25 години кога зацари, царуваше 29 години во Јерусалим, мајка му се викаше Јоадана и беше од Јерусалим, правеше што е право во господовите очи, ама не со сето срце. Кога го зацврсти царството, ги погуби стотниците кои губија царот, неговиот татко, ама не им ги погуби синовите, според она што е напишано во книжниот свиток на Мојсеевиот закон. Татковците нека не бидат погубувани заради синовите, ни синовите заради татковците, туку секој нека гине за својот греф. Потоа Амаси ги собра јудејците и сиот Јуда и Вениамин, им ги распредели по семействата на илјадниците и стотниците. Откако ги преброи од 20 години нагоре, најде 300 илјади одбрани момчиња за војска, вешти за копје и штит. Од израелците најми 100 илјади храбри јунаци за 100 сребрени таланти. Но кај него дојде Божји човек и рече: «Царе, израелската војска нека не иде со тебе, зашто Господ не е со израелците ниту со Ефремовите синови. Туку оди ти сам, биди храбар за бојот, инаку Господ ќе те обори». Тогаш Амаси го праша Божјиот човек: «А што ќе биде со соте таланти што им ги дадов на израелските чети?» Божјиот човек одговори: «Господ има да ти даде повеќе од тоа». Тогаш Амаси ги одвои четите што му беа дошле од Ефрема, за да се вратат во своето место. Но војниците се разневија на јудејците и се вратија во своето место, пламнувајки од разсрденост. А Амаси, откако се охрабри, го поведе народот, отиде во Солената долина и погуби 10.000 сирски синови. Јудините синови заробија 10.000 живи, ги одведоа на врвот на Карпата, па ги фрлија, така што сите се здробија. Четата што Амаси ја врати назад за да не оди со нив во бој, грабеше по јудејските градови од Самарија па до Вет Орон и истепа во нив 3.000 луѓе и запленија многу плен. Потоа, кога Амаси се врати, откако ги разбие домците, ги донесе боговите на сирските синови, си ги постави за богови и почна да им се клања и да им кади. Тогаш Господ се разгневи на Амаси и испрати при него пророк кој го праша: «Зошто ги бараш боговите на тој народ, кој не го избавија својот народ од својата рака?» Додека тој зборуваше, царот го праша: «Дали си поставен за советник на царот? Прекрати, зошто да те погубат?» Тогаш пророкот молкна, ама додаде: «Знам дека Бог одлучи да те уништи, бидејќи го правиш тоа, а не го слушаш мојот совет». Тогаш јудејскиот цар Амаси смисли и му порача на израелскиот цар Јоас, синот на Јујовиот син Јоахас: «Дојди да се видиме лице во лице». А израелскиот цар Јоас му одговори на јудејскиот цар Амаси: «Еднаш ливанскиот трн му испрати гласници на ливанскиот кедар и му порача: „Дај ја ќерката за жена на мојот син“. Ама ливанските диви зверови поминаа и го нагазија трнот, ги разбие домците, па срцето ти се возгордија и бараш слава. Подобро остани си дома. Зошто го предизвикувај злото и сакаш да паднеш и ти и сите јудејци со тебе?» Но Амаси не послуша, зашто Бог беше одредил така, за да ги предаде во рацете на Јоаса, затоа што прибегнаа кон едомските богови. Израелскиот цар Јоас излезе, те се обиде во бојот тој и јудејскиот цар Амаси во Вет Семес во Јудеја. Израелците ги поразија јудејците и тие избегаа под својот шатор. Израелскиот цар Јоас го фати во Вет Семес јудејскиот цар Амаси, синот Јоасов, синот Јоахазов, и го одведе во Јерусалим. Таму го разурна Јерусалимскиот зид од Ефремовата врата до Аголната врата во должина од 400 лакти. Откако ги зеде сето злато, сребро и посадките што се наоѓаа во Божјиот дом кај Овид Едом и во ризницата на царскиот дворец, освен тоа и заложници, се врати во Самарија. Јудејскиот цар Амаси, Јоасов син, живееше уште 15 години по смртта на израелскиот цар Јоас, Јоахазовиот син. Другите Амасиеви дела, од првите до последните, запишани се во книжниот свиток за јудејските и израелските цареви. Откако Амаси гостави Господа, се ковеше завера против него во Јерусалим, иако побегна во Лахис, испратија по него во Лахис луѓе кои го убија таму. Оттаму го пренесоа на коњи и го погребаа покрај неговите татковци во јудиниот град.